Неуспешни биле обидите на докторите од Охридската болница за реанимација на едногодишното бебе, кое рано утрово било донесено во болницата во тешка здравствена состојба. Утрово, околу 8 часот во СВР Охрид било пријавено од Медицинскиот центар во Охрид дека кај нив во тешка здравствена состојба било донесено бебе и по неуспешната реанимација била констатирана смрт. Од СВР Охрид за Канал 5 ја потврдија информацијата, откаде додаваат дека на телото немало никакви траги на насилство, а бебето имало предходни заболувања. Денес во 7 часот и 44 минути во СВР Охрид од Медицинскиот центар Охрид било пријавено дека кај нив во тешка здравствена состојба како резултат на предходни заболувања било донесено едногодишно бебе, кај кое по реанимација била констатирана смрт без траги на насилство. Директорот на Охридската болница за Канал 5 не сакаше да сподели детали околу случајот и не упати на информации во Министерството за здравство, но ниту оскудното сообштение од здравство нема детали за случајот, односно за какви предходни заболувања станувало збор и дали предходно бебето е лечено во Охридската болница, која последно време има недостиг од педијатри и често пациентите се приморани да одат во Струшката болница. Туку само се вели во сообштението дека причина за смртта е во доменот на судската медицина. Според СВР Охрид, за настанот бил запознаен јавен обвинител, по чија наредба телото било дадено на семејството.